Плодна соработка и одлични билатерални односи во сите области, како и безрезервна подршка од Словенија за евроатлантските интеграции на Македонија, се клучните пораки од денешната средба на двајцата министри за одбрана на Република Македонија и Република Словенија. На средбата беше разговарано за безбедносната ситуација во регионот и во Европа, како и за евентуалната закана од нова мигрантска криза. Јолевски изрази благодарност за подршката на Словенија во справувањето со бегалската криза и посочи дека моментално има 8 словенечки полицајци на нашата јужна граница. Словенија отсекогаш давала целосна подршка на евроатлантските интеграции на Република Македонија. Се благодарам на министерката Катич за целосната соработка што добиваме од нивна страна во аспирациите на Република Македонија да стане членка на НАТО. И исто така, многу значено за нас што Словенија го даде новиот шеф на канцеларијата на НАТО во Република Македонија, со тоа што и понатаму ќе добиваме огромна поддршка од страна на Словенија во оваа насока. Министерот за одбрана на Република Словенија Андреја Катич посредбата се заблагодари на гостопримството и одличната досегашна соработка, како и за се што Македонија направи за справување со мигрантската криза. Во денешните меѓусебни разговори најнапред зборувавме за меѓусебната соработка на ниво на Министерство, но исто така и на подобрување на условите за вооружувањето и воопшто на сите нивоа во Министерството. Исто така се радувам што Република Словенија го презеде и водството на канцеларијата на НАТО, но не застанува тука, туку ќе помага и во сите други можни прилики што се однесува до интеграциите на Република Македонија во НАТО. Словенечката министерка за одбрана беше примена од председателот на Република Македонија Георги Иванов, а во текот на утрешниот ден ќе присуствува и на официјалното отворање на регионалниот центар за балканските медицински наменски сили со седиште во касарната Илинден.